Кавадарци деновиве е град на ликовната уметност. Во тек е одржувањето на ликовната колонија Кавадарци Михајлово 2017 во Унипалас 2. Додека трае одржувањето на колонијата, на неколку локалитети се одржуваат изложби на кои се претставуваат учесниците на оваа колонија и некои признати уметници од Европа и земјите од каде што доаѓаат. Така синоќа во музеј галеријата беше отворена изложба на Лаура Димитрова и Стефан Алтаков од Бугарија. Тие се професори на Ликовната академија на Универзитетот во Софија, а гости се, како што рековме, на ликовната колонија Кавадарци Михајлово 2017 година. Инаку потсетуваме дека организатор на колонијата во Кавадарци е Домот на културата и локалната самоуправа. Синоќа на изложбата на која беа представени делата на Димитрова и Алтаков, говореа директорот на Домот на културата Владимир Темков Шефе, потоа директорот на Музеј галеријата Петре Камчевски, Трајче Цветков од Музеј галеријата, а исто така ги чувме и самите автори кои се обратија на присутните. Концепцијата на колонијата е да не биде само едно голо учество на уметниците на оваа колонија, не, туку да дел од тие учесници се представат и со своје самостални и самостојни изложби, на кои што малку пошироко ќе го видиме и ние како колеги нивното творештво, а и граѓаните на Кавадарци. Така оваа година, ова е втора изложба, значи првата беше на Маријана Костучиновска, која што на самото отварање на колонијата отворивме изложба во Дом на култура. Еве, ова е втор настан кој што го одбележуваме во Кавадарци, тоа се моите драги пријатели и колеги Лаура и Стефан, кои што еве вечер се откриваат со своите дела пред вас и препуштаат да малку уживате и вие на оваа изложба. Инаку и двајцата професори на Факултетот за ликовна уметност, односно Универзитетот Свети Климент Охридски во Софија, Република Бугарија. Инаку тие и двајцата работат на катедрата за визуелна уметност. По втор пат гостуваат во Кавадарци и се надевам дека се задоволни од престојот во Кавадарци. Лаура Димитрова е родена 1958 година во Софија, Република Бугарија. Завршува Национална ликовна академија во родниот град, а во 2013 година дисертација на Софијскиот универзитет Свети Климент Охридски. Професор е на катедрата за визуелна уметност на Универзитетот Свети Климент Охридски во Софија. Учесник е на 16 самостојни изложби, меѓу кои две во Париз и една во Минхен. Исто така активно учествува на преку 200 групни изложби и ликовни колонии во Бугарија и надвор од неа. Добитник е на неколку меѓународни награди од областа на ликовната уметност. А Лаура работи во полето на уметничкиот текстил, сликање и цртање, а преку пораките на хартија таа испраќа визуелна порака до посетителите на нејзините изложби. Таа ја надминува ограниченоста на ликовниот облик во корист на критичкиот дидактички медиум и ја трансформира формата во едноставност. Вториот вечерашен учесник, односно автор, Стефан Алтаков, е роден исто така во Софија, Република Бугарија. Завршува Академија за ликовна уметност, специјализација живопис. Раководител е на катедрата за визуелна уметност на Универзитетот Свети Климент Охридски во Софија. Има дваесетина самостојни и огромен број на групни, национални, биенални изложби, ликовни колонии и проекти. Делата на Стефан Алтаков претставуваат микс од различни стилски елементи, символистички, експресионистички, абстрактни и минималистички, и наспроти естетскиот рационализам, поедини тенденции во неговите дела ја бараат вистинската реалност во состојбата на душата, а чувствата кои се конкретизираат во субјективните стравови и фантазии го ослободуваат сликарот од неговата индивидуалност.